Јавните набавки преку кои државава годишно троши по околу 700 милиони евра и натаму се далеку од транспарентни отчетни. Повеќе од половина од институциите ја користеле постапката преговарање без објавување оглас, познато како преговарање во 4 очи. Ваквите договори учествуваат со 7% во вкупната вредност, покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации. 24% од институциите имаат склучено анекс договори, кои исто така се склучуваат со примена на постапката со преговарање без предходно објавување оглас. Ниту едно од министерствата, владините секретаријати или собранието, според транспарентноста, не е рангирано на високото ниво. Најслаби се министерствата за образование и за внатрешни, кои исполниле само 37% од критериумите. Најтранспарентни пак се секретаријатот за спроведување на рамковниот договор и оној за европски прашања со задоволени критериуми од 71%. Најнетранспарентните министерства се и најголеми трошачи на државните пари за јавни набавки, дури 39%, и обратно највисоко рангираните трошат најмалку. Топно образование како најслаби имаат најголем обем на јавни набавки. На дури една третина од сите тендери се јавил по само еден понудувач. Тоа е влошување во однос на една година предходно, кога такви биле 27% од набавките. Проблемот со добивање само една понуда е поради тоа што во овој случај не се одржува електронската аукција за намалување на првобитно понудените цени. Имајќи предвид дека фирмите првично доставуваат повисоки цени во очекување на аукцијата и намалувањето на цените, во ситуација кога има еден понудувач, тие повисоки цени најчесто остануваат и како крајни. Речи си една третина пак од тендерските документации или 29% имале дискриминаторски елементи. Тоа се критериуми што многу од фирмите не можат да ги исполнат. Ова ја ограничува конкуренцијата, од што директно во загуба е државната каса. Сушност, за минимум конкуренција се сметаат 3 фирми, а нашиот просек едва е го надминал тоа ниво. Секој четврти тендер бил поништен, а најмногу поништени, дури 77%, има кај Министерството за здравство. Истражувањето опфатило 21 државна институција, кои во 2017 година склучиле над 1300 договори, тешки 72 милиони евра. Сушност, просечното ниво на исполнети критериуми за транспарентност кај министерствата, секретаријатите и собранието е 53,6% во 2017, што е само мало подобрување во однос на една година предходно.